Агенцијата за поддршка на развојот на земјоделството продолжува со информативните средби кои што ги има во регионов со земјоделците и се околу програмата ИПРТ. Можете ли да ни кажете кои се тие минимални услови кои што вечерва еве им ги представивте на земјоделците, а поврзани пред се со градинарството, бидејќи тоа е офатено и најмногу овде во Пелагонија, кои што треба да ги исполнат за да можат да добијат средства од европските фондови? Овој наш регион, Кривогаштански регион, е претежно градинарски регион и минималните услови се 2 декари, не помалце од 2 декари градинарски култури. Значи, градинарски култури во смисла не мора да бидат само пиперки, значи, може да бидат сите градинарски култури, да не бидат помалце од 2 декари и инвестицијата да не биде помалце од 3000 евра. Тоа се минимални услови. Кој тип на инвестиција ќе биде преземен од страна на барателот или земјоделецот, значи, е широка можност. Дали ќе биде тоа работна машина, трактори и така натаму, дали ќе бидат приклучени машини, дали ќе бидат системи за наводнување и така натаму. Најголем дел од барањата се посебно пак потенцирам кон механизацијата, посебно на тракторите кои не влегуваат во националната програма, односно трактори со по-голема моќност. Тука е представник од Хемометал, кој што е долги години е со земјоделците, меѓутоа сега ќе ни каже кои се тие услови кои неговата фирма може да ги понуди на земјоделците за да можат да дојдат до толку посакуваните европски пари за осовременување на механизацијата. Да. Благодарам пред се. Хемометал од Битола постојано и секогаш е меѓу земјоделците, еве денес и во Кривогаштани, со цел да презентира својата програма на европски трактори, они кои што влегуваат во ИПАРТ програмата, и да ги охрабри поблиску да аплицираат, бидејќи стварно само така, со нови модели, со нови европски модели, ќе добијат едно производство модерно и ќе намалат на потрошувачка. Комплетна поддршка во однос на документација и заедно со АПРЗ агенцијата, без никаков проблем се подготвуваат тие документи и лесно се аплицира во ИПАРТ. Покрај тоа, многу важно, им даваме финансиска поддршка, така што со договор со сите банки им гарантираме дека ќе добијат кредит по најдобри услови.